Денеска се одбележуваат 108 години од албанската азбука, што е настан од исклучително значење за албанците, кои дотогаш пишувале на 4 различни азбуки. На 22 ноември 1908 година, во спомен музеот во Битола е одржан конгрес на албанските интелектуалци, на кој е усвоено современото и единствено албанско писмо. Денот на создавањето на албанската азбука има голема важност за сите албанци и овој датум се смета за еден од клучните настани во нивната историја, а со унифицирањето и стандардизирањето на азбуката, тие се определуваат како проевропски народ. Битолскиот конгрес бил отворен на 15 ноември и траел до 22 ноември 1908 година, а на него учествувале 50 делегати од 26 градови, клубови и друштва. По едно неделна работа била усвоена одлуката да се прифати латиничното писмо, но со известни промени на буквите, кои ќе бидат адаптирани на особеностите на албанскиот јазик. Како еден од основните елементи се смета писмото на кое пишува тој народ, како средства за себе идентификување, промовирање на националната мисла и на карактерот на нацијата. Азбуката што е усвоена на овој конгрес се користи како единствено писмо на сите албанци. За председател на конгресот тогаш бил избран Митхат Фрашери, а за подпредседатели Лиуќ Гуракуќи и Ѓерк Киријази, чија сестра Парашкева била единствена жена на конгресот. Потоа го објавуваат и првиот буквар на албански јазик со унифицираната азбука. Во Битола тогаш присуствувале албански интелектуалци од целиот свет, зошто градот бил центар на конзулите и се сметал како еден од најбезбедните. Манифестацијата по повод денот на албанската азбука ќе се одржи во Битола во организација на Министерството за култура во соработка со секретаријатот за имплементација на рамковниот договор при владата. Во центарот за култура во Битола концерт ја одржат виолинистот Шкелј Зендоли од Виенската филхармонија и оркестарот на Универзитетот на Тирана Ибрахим Мади под диригентство на Олси Кинани. Во Националната установа Музеј на албанската азбука во Битола ќе биде отворена спомен собата на Комисијата на албанската азбука, во која се представени незините 11 членови, кои во 1908 година одлучиле за новата азбука на албанците. Одбележувањето на денот на албанската азбука 22 ноември за припадниците на албанците во земјава е неработен ден.